Почитувани присутни, добар ден на сите. Јас сум Бочарска Верка, граѓанин на оваа држава. Прете сум и член на овој комитет, меѓутоа, исто така, на еден начин се осеќам како жртва на овој систем од претходниот режим, бидејќи сум и мајка на еден од осудените во политички монтираниот процес детонатор. Детонатор е процес кој што бомбастично, би рекол и грандиозно, беше најавен како акција за покрај апарати. Да на крај, кај некои од обвинетите, после неколку месеци, заврши со обид за убиство со умисла. Член кој што ден денес, и ретко сакам да го кажам, мислам дека го исонувам и кошмари имам од тој член. Акцијата детонатор се случи благодарејќи на правото злосторничко здружување во оваа држава, кој што ни го ставија како прв член злосторничко здружување. Злосторничко здружување, финансиски криминал, перење на пари, насилства и на крај од сето ова да се дојде до обид за убиство. Можете да замислите каков е нашиот правосуден систем, како работела фамилијата на власт, правото злосторничко здружување, да не беа бомбите, вистина, немаше да знаеме што е злосторничко здружување во права смисла на збор. Да не беа исто тие бомби, немаше да слушнеме како се монтираат. Да, удрим шамар, да направиме инцидент, немаше да слушнеме како Јанкуловска вика и како се ставаат членови со господинот Мијалков, како разговараат, абе, од тој член 10 години. Абе, 10 или 20, еднаш да ги ставиме во притвор, после е лесно. Они се навикнуваат. Да. Се навикнаа некако, се навикнавме и ние, родителите. За жал, или за среќа, некои сме живи. Во процесот детонатор починаа две мајки и еден татко од најблисокото сродство, ви кажувам. И многу пати си мислам, пошто се шеста година се луѓе во притвор, во затвор сега, две години беа во притвор, и се молев на 22-от месец син ми од притвор, одделение Ц, како што би рекол Кежаровски, каде што сака да те скршат. Се молев и за среќа дојде еден нов управител, се смилува, го префрлија во Штип, да потоа го префрлија па го дризова. Меѓутоа, некои се уште не сме скршени, а знам дека историјата може ќе покаже кога ќе се преместуваат или кога ќе ги тргаат спомениците од Скопје 2014, верувајте, треба да ни се стават споменици. Тоа што го имаме ние издржано и нашите најблиски, како биолошко существо, како можам и која сила ја имам уште ова да го издржам. Мислам дека со секој шамар, со секој ден на мојот син и на неговите блиски таму во затвор, сум уште појака.